Големи куќи, средени дворови, но најголем дел од нив се празни или во нив живеат само повозрасни жители. Ваква е сликата во кочанското село Тркање. Повозрасните жители на селото велат дека младите се иселиле во градовите или надвор од државата, па веќе ретко некој се занимава со земјоделие и стока. Согласни дека селото е убаво, ама оставено на повозрасните граѓани кои мора да живеат овде. Па и народ нема, испобегани народ, камо кој ќе работи, напред работи, имаше народ и работи. Ние са веќе што нема каде, веќе кој не, никој не ни прима за работа, мора да работиме и да одржаваме дом. Децата испобегат по градишта и по селата нема више. Па ретко дете, викам, сал старите седеме повише. Те и ние кој ќе правиме, мачиме се, надоваме се и децата оженија, се испобегаа. По Кочани, по градово и тоа. И ние се седеме сами. А што ќе прават стари човеци, веќе на 60 години сме, ни може да работиме, ни можеме ништо. Кукли нема многу народ. Те и по загинаа и помроа. Слабо народ, секој ќе оди на работа, младите на работа, старите дома. Има убави, има си, нели, кој си има имање. Ние старите пензиичка земаме како за да се препитаваме со леб, со трошковите да си исплатиме струја, вода и такви работи. Ама многу е скапна се куклите, е старо. Се скапо. Абе, нема како народот, народ порано повеќе имаше, сега нема, избегаа по странство. Нема пара тука. Е, па има, оти бегат. Празни се. Затоа има. И нема народу, не. Те сама сам тука. Сино избега, ќерката избега. И сама. Некогашното корзо веќе го нема. Затворен е и ресторанот кој некогаш овде на музика собирал голем број млади. Но добро е што има продавница и аптека, како и училиште за децата, велат повозрасните жители во ова село. Да, едно време е имало, а имаше и тука ресторан, музика, се, са нема ништо. И затворија се. Младите излават по градо. Тука не, у Тркање нема млади да излават. Е, тука во игралиште децата што играт, помалите, поголемите повише одат по градо. Добро што има аптека, ја си одам тука барем по тоа. А докторка имаше едно време, ама иде си у градо. Имаме продавници, имаме аптека, аптекарка имаме, добро ни е тука за цело. Аптека има, а продавница има, две продавници. И аптека има. Атарот на селото Тркање зафаќа простор од 10,8 километри квадратни. На него преовладува обработливо земјиште. Селото Тркање се наоѓа на оддалеченост од 4 километри од градот Кочани, на надморска височина од 370 метри. Според последниот попис во 2021 година, во ова село имало 1001 жител. Селото во основа има полјоделско-сточарска функција. Во него има продавници и услужни објекти, а во минатото имало земјоделска задруга и фабрички погон.